Марк Фогел, американски учител кој помина 3,5 години во руски затвор, вчера пристигна дома и беше пречекан во Белата куќа од претседателот Доналд Трамп. „Се чувствувам како најсреќниот човек на светот“, изјави Фогел, обвиен во американското знаме. Трамп, стоејќи до него во дипломатската приемна сала, истакна дека Фогел изгледа многу добро. Неговото ослободување доаѓа додека Трамп се обидува да ги подобри односите со Москва како дел од напорите за завршување на војната во Украина. Две медицински лица во болница во Сиднеј се суспендирани откако се појавија на видео објавено на ТикТок во кое се закануваат дека ќе ги убијат еврејските пациенти и одбиваат да се грижат за нив, што предизвика полициска истрага, соопштија денеска властите. Видеото е објавено од корисник по име Макс Вејфер, кој вели дека е од Израел и се чини дека разговара со маж и жена облечени во униформа на медицинска сестра. Сеизмичката низа во морската област помеѓу Санторини и Аморгос продолжува со нов земјотрес со јачина од 4,9 степени според Рихтеровата скала, што се случи утринава југозападно од Аркесини, Аморгос. Според Геодинамичкиот институт, земјотресот се случил во 10 часот и 29 минути и бил со епицентар на 27 километри југозападно од Аркесини, Аморгос и со фокусна длабочина од 16 километри. Вкупно пет земјотреси се регистрирани во морската област меѓу островите Санторини и Аморгос во раните утрински часови во средата, соопшти Геодинамичкиот институт на Националната обсерваторија во Атина. Најсилниот земјотрес, со јачина од 5 степени, се случи во 3 часот и 14 минути, на приближно 24 километри југозападно од Аркесини, населба во јужен Аморгос. Американската пејачка Мараја Кери предизвика загриженост кај нејзините обожаватели откако беше објавено видео од нејзин неодамнешен настап во Лас Вегас. Според кратката снимка, објавена од нејзин обожавател, пејачката има изведба на која невообичаено и недостига енергија. Кери е при крајот на нејзината резиденција во Лас Вегас, која започна минатата година. Серијата концерти ќе заврши на 15 февруари. Покрај деловните ангажмани, Кери неодамна се најде во центарот на романтичните гласини со музичарот Андерсон Пак. Гласините за нивната врска започнаа во декември кога беа видени на вечера во Аспен, Колорадо. На фотографиите објавени од TMZ, раперот нежно ја држи за рака додека влегуваат во ресторанот Кеч Стек на 22 декември. Ниту Кери, ниту Пак не дадоа коментари за нивната потенцијална врска.